До јавното обвинителство за сега е пристигната само една кривична пријава во која политичка партија се пожалила дека се врши подкуп пред референдумот, информираше јавниот обвинител Џелјај Барами. Обвинителот одби да каже која политичка партија ја поднела пријавата, само посочи дека кривичното дело за кое се однесува е за подкуп при избори. Пред две недели ВМРО-ДПМНЕ поднесе кривична пријава против премиерот Зоран Заев за изјава дадена во обраќање на граѓански собир во Крива Паланка, но потврда дали станува збор за овој случај нема. Байрами рече дека атмосферата за сега на терен е мирна, а евентуалните нерегуларности поврзани со референдумот будно ги следи привремената комисија при јавното обвинителство која работи уште од почетокот на кампањата. Електронската адреса која што е отворена за потребите на оваа комисија е отворена. Во оваа прилика упатувам повик до сите граѓани на Република Македонија, до граѓанските организации, невладините организации, до политичките партии, до домашните и меѓународните институции, да сите тие кои што ќе ценат дека евентуално има неправилности поврзани со организирањето и спроведувањето на референдумот од 30 септември 2018 година, истите да ги пријават на посочената адреса за да можеме ние превентивно да делуваме по евентуалните пријави кои што би следиле до кај нас. Од комисијата информираат дека се дадени заложенија до сите основни јавни обвинителства на денот на референдумот покрај редовните дежурства да има и дополнителни со цел навремено да се делува доколку бидат сторени кривични дела. За предстојниот референдум пред неколку дена апел упати министерот за внатрешни Спасовски, кој рече дека согласно законите секако вид на притисок закана или уцена, причинот на гласањето ќе биде спречен и санкциониран.